Владата на Република Северна Македонија на вчерашната седница го усвои протоколот за превентивни мерки за сите работни места за спречување на пренесување на COVID-19. Тие важат за сите работни места и за сите луѓе, како што се работодавачите, раководителите, работодавците, договарачите, клиентите и посетителите. Протоколот вклучува мерки кои се однесуваат на личната хигиена и заштитна опрема, препораки за респираторна хигиена и физичко дистанцирање во работните простории, како и редуцирање на патување поврзани со работата, како и посебна организација кога е неопходно да се спроведат. Протоколот за превентивни мерки за сите работни места за спречување на вирусот COVID-19 опфаќа и препораки и мерки за редовно чистење и дезинфекција на работната средина, постојана комуникација, обука и едукација за ризици, како и постапки кога е потребно менаџирање на вработените, кај кои се појавуваат симптоми што одговараат на COVID-19. Од друга страна, само пред неколку денови, Министерството за труд и социјална политика информираше дека продолжува да важи мерката за ослободување од работа на хронично болните лица, бремените жени, родителите на дете до 10 годишна возраст и останатите категории на ранливи граѓани. Но за тоа кога овие категории на граѓани би се вратиле на работното место, се обративме кај министерот за здравство доктор Венко Филипче да ни даде одговор. Владата официјално објави дека продолжуваат ослободувањата на хронично болните лица и другите ризични категории на граѓани, се додека Комисијата за заразни болести не донесе протокол за функционирање нивно соодветно на работното место. Дали имате информација кога би се изготвиле тие протоколи за нормално функционирање и враќање на работните места во однос на ризичните категории на граѓани, најмногу засегнати од COVID-19? Се уште е рано, ова недела сигурно не. Ке ги анализираме сите овие бројки, останува на сила тоа да бидат тие ризични категории на граѓани ослободени од работа, и хроничните болни и родителите на деца до 10 години, што се однесува до оваа категорија, тоа ќе иде синхронизирано со отворањето на градинките, така да може да се очекува од следната недела натаму, но сега ништо не би кажал во однос на времето, заради тоа што ќе се прават анализи и на овој неделна и на дневна основа.